дете, еден татко сказни плете за гавро и аркенгу и ру, зајо, прасин и вини пу. Радост дарат смеја, освен тоа кеви пеат, многу случки, малку ум, не можат без вини пу. Едно попладне, Кристофер Робин, Вини Пу и Праслин си седеа кај осамениот дап и си зборуваа интересни работи. Праслин, денес видов еден слончо. Си отеше на шумата и мина крај мене, ама ми се чини дека не ме забележа. Јас видов еден, тој е, мислам дека го видов, а може би тоа и не беше слончо? Јас видов! Како ли изгледа тој слончо? Слончовците не се среќаваа така често. Сега не. Во ова годишно време, никако. А дали некој од вас го видел лијар? Уште минатата недела му ветив дека ќе му го прицврстам левото уво за да не го загуби. Јас го видов. Бараше некакво лево уво. Може би, токму она кое што ти пред малку го спомна. О, тогаш морам веднаш да го пронедам лијар или барам увото. Довидување! Довидување! Праслин, јас решив нешто. А што си решил, Пу? Решив да фатам еден слончо. О, како не се сетив прв? Ќе му поставам стапица. Тоа мора да биде многу итро смислена стапица и затоа твојата помош ќе ми биде необходна, Праслин. Се разбира дека ќе ти помогнам, Пу. А како мислиш да го изведеме тоа? Токму тоа е проблемот. Како? Чека да размислам малко. Еве како. Може би, некој слончо ќе тргне на прошетка, подпевнувајќи си некоја песничка и ќе гледа во небото дали ќе врне, и така ќе ја забележи длабоката дупка дури кога ќе биде веќе до половина во неа, а тогаш ќе биде доцна. Тоа ќе биде добра стапица, но што ако веќе врне? Па, ако веќе врне, слончо веројатно ќе гледа во небото и ќе размислува дали ќе престане дождот. И така не ќе ја забележи дупката и... Тоа е на вистина многу итро смислена стапица. Би можеле веднаш да ја ископаме дупката? Но, ако слончо не види како ја копаме дупката... Па како ќе не види? Па нели ќе гледа во небото? Но, може случајно да погледа надолу и да се посомнева нешто? Тоа не е толку лесно колку што си мислев. Изгледа дека затоа толку ретко се фаќаат слончовци. Уф, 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 кога само би смислил нешто. Да предпоставиме, Праслин, дека ти сакаш да ме фатиш мене. Како би го извел тоа? Па, еве вак. Би ископал дупка. Во неа би ставил кјупче со мед, ти би го намирисал медот и би влегол во дупката по медот. Па, би го зел ќупчето, па првин би ги излижал капките место со острана, а потоа би почнал да лижам од следе ќупчето, па... Добро, знам понатаму. Важно е дека ти би бил таму и дека јас би те фатил. Е, па тогаш на истиот начин ќе го фатиме и слончо. Само, што повеќе сакаат слончовците? Мед или жела? Мед! И онака идејата за фаќање на слончо беше твоја, Пу. Добро. А сега, додека ти ја ископаш дупката, јас ќе донесам мед. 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 Така пишува. А и личи на мед. А сепак, никогаш не можеш да бидеш сигурен кога е во прашање мед. Се сеќавам како еднаш трико ми раскажуваше дека видал кашкавал токму со оваква боја. Да, мед. Сема сигурно е мед. Освен ова, ако некој
за да се пошегува стадо кашкавал на дното от чупот. Да проба малко подлабоко, защо ми се чини дека слончовците не сакаат кашкавал исто како и аз. Се гледа дното, а кашкава се уште не најдов. Само мет! Еве, ти го донесов тјупот со мет, ама знаеш, тјуп има многу повеќе од колку мет. Навистина тјупов не е полн. А тоа ли е се што остана? Да, но затоа е сосем чист мет, нема ни трошка кашкава. Епа добра ноќ, Пу. Ке се најдеме тука утре наутро во 6, за да видиме колку слончовци сме фатиле во нашата стапица. Добро, во 6. Еј, а имаш ли дома некоја врвца? Немам. А зашто ти? Па, ќе ни треба за да ги доведеме слончовците дома. А јас си мислев дека слончовците кога ќе им свирнеш, одат по тебе. Па, некои одат, а некои не. Никогаш не можеш да бидеш сигурен кога слончо е во прашање. Добра ноќ! Добра ноќ! Чувствувам некаква празнина во себе. И секогаш кога така се чувствувам, знам дека сум гладен. Чудно. Знам дека тука има тјуп со мет. Пон тјуп. Пон со мет се догоре и на него пишуваше МЕД. Мет. За да знам дека тоа е мет. Мет. Сега го нема мојот тјуп. Тоест мојот мет. Чудно. Види у мен, сега хајде, што ли ме доне, мој го снајде, нема ноте, крила нема, како може да кој нема, не е пчела да се стапне. Да се лапне, меше моје, утро страдно, ке ти стоиш цел ден гладно, не е пчела да се стапне, там не може да се лапне, меше моје. Радно, ке си стоиш цел ден гладно. И сега се сетив. Па јас мојот мед го ставив во стапицата за слончовци. Ете, така ти е кога сакаш да бидеш добар со слончовците. И како сега да заспием? Да се обидам со бројање на слончовци. Еден слончо, двајца слончовци, три слончовци, четири слончовци, 173 слончовци, 174 слончовци, 1586 слончовци, 1587 слончовци, 1500... Не можам да распијам. Секој слончо што го бројам, оди право кон мојот мед и го јаде. И уште вика. Ова е најубавиот мед што кога иде сум го јал. Не можам повеќе да издржам. Одам да си го спасам својот мед. Го нема мојот мед. Некој слончо го изел? Сега се сетив. Па јас го изедов. Но за среќа сум си оставил малку на дното. Цела ноќ не можам да заспијам од слончовците што ми се мотаат низ главата. Како изгледа слончо? Дали е
О, опасен. Дали доаѓа кога ќе му се свирне? И како доаѓа? Мирно или на јуриш? О, па дали воопшто сака прасиња? О, колку прашања, не знам ни еден одговор. А за еден час ќе се сретнам со Слончо. Ќе се развира и пуке биде со мене. Но што ако слончовците не сакаат ни мечиња, ни прасиња? Може би е подобро да се преправам дека сум болен и да не одам кај стапицата. Но што ако денот биде убав и во стапицата нема никаков слончо? Јас ќе бидам в посела цело предходне, губејќи време за ништо. О, што да права? А, ми текна. Ќе отидам сега предвреме со семативко, ќе дзирнам во дупката, за да видам дали се фатил некој слончо. Ако има, ќе се преправам дека сум болен. Ако нема, ништо. Да ја избегам, нешто ме тера да видам како изгледа со слончо. Изгледа дека се заглави. Не гледам ништо. Освен за трешниот дел од чупов. И тоа едно незначително парче. Ето ти сега. Ето ти сега. На помош! На помош! Со слончо! Еден се застрашен! Со слончо! На помош! Кој е прасни? Видам. Еден со слончо. Каде? Натаму. А како изгледа? Како? Има на најголема глава што досега сум видел нешто. Големо, огромно, како нешто толку големо, колка во досега не сум видел нешто со страшно големо. Знаеш како, не знам како да ти опишам, како нешто неверојатно големо, како некој огромен ќуп. Смири се, прасни. Еве да одиме заедно да го видиме. И другото исто така. Чекај, па тоа е... Пу! А јас мислам дека сум фатил слончо. Пу, што правиш во дупкава? Ова не е обична дупка. Ова е една итро смислена слапица за слончовци. Само изгледа дека наместо мед за мамка сме требале да ставиме од праслиновиот желат. Ако ставевме желат, во тој случај не сум сигурен дека ќе фатевме слончо. Но сигурен сум дека не ќе фатевме еден пу. Па слончовците не сакаат ни мед, ни желат. Не сакаат мед. А јас толку многу го сакам. Особено околу 12 час. Да. А сега е точно околу 12 часот и јас околу 12... Мое лудо, малечко мече. Уште не е 12 часот. Дури не е ни околу 12 часот. Но сепак тебе и праслин ве поканувам на појадок кај трите борови. Ќе понесам полна кошница мед и желат. Ура! Еј, Кристофер Робин, кога веќе ќе носиме полна кошница, тогаш, да ја понесеме она најголемата. Знам дека потешко се носи, но затоа на медот ќе му биде многу поудобно во неа, отколку во некоја помала. Да одиме!